Јас милувам да зборувам и на тема на екологија, затоа што и професионално, и во невладиниот сектор, и еве сега во рамките на политиката, сум голем поборник за проекти, вредности, зелени иницијативи, пред се подигањето на свеста на граѓаните, еколошката свест и потребата од личен пример, личен печат и личен удел во тоа, сега не во какво општество, туку во какво обкружување, во каква земја сакаме да живееме, планета Земја, а тоа пред се навистина она позната максима може да ни го укаже, да размислуваме глобално, да делуваме локално, од тоа каде и како го фрламе ѓубрето, како се однесуваме секојдневно на работното место, движејќи се по улица, пиејќи кафе, трчајќи и во кампањи и во политика, креирајќи приоритети, што треба да биде приоритети за финансирање и понатаму. Повторно, се е тоа испреплетено, нема да кажам ништо ново ако кажам дека сиромашно општество не може да се надева на некои високи резултати и дострели во областа на екологијата, затоа што екологијата е скап спорт. Се уште, особено за сиромашните општества. Меѓутоа, тоа е цена која треба да се плати и која многукратно потоа се враќа. Полека тоа допира, недоволно можеби, меѓутоа допира и до свеста на нашите граѓани. Го гледаме тоа и по некои лични иницијативи, и по примери, и по совесноста и одговорноста, меѓутоа со бавни чекори оди. Од решавањето на елементарните комунални проблеми, колку и да изгледа тоа дека, како што кажа Жабир, не е тоа ниту квалитет и пример за одржливост, ниту некој доказ за некој еколошка свест, меѓутоа решавајќи ги тие основни инфраструктурни проблеми, начинот на дотур на чиста вода, на пречистување на отпадните води, собирањето и третманот на отпадот, сето тоа и го зголемува квалитетот на животот, но и предонесува за почиста, поздрава, еколошки напредна средина. Општина Куманово, како дел од североисточниот плански регион, веќе 7-8 години е дел од еден успешен пилот проект, барем во рамките на нашата држава, каде што овој североисточен и источниот регион се предводници во системот на регионален третман на управување со отпад. Започнавме со измена на законодавството, на прописите од локално, регионално, национално ниво, до јакнење на капацитетите, кампањи за подигање на свеста и сега сме некаде во некоја поконкретна завршна фаза. Донесовме први, заборав да кажам, овие два региона први донесовме регионални планови за управување со отпад, формирани се две регионални тела кои го сочинуваат политички представници, градоначалници, меѓутоа тие како политички репрезенти се образуваат и заеднички веќе сите документи, сите одлуки за тоа како ќе се постапува со отпадот, со ѓубрето, начинот на собирање, на третирање, а со тоа впрочем ќе задоволиме и некои бенчмаркови, популарно кажано, кои се услов и за евроинтеграции и за воопшто поголем степен на развој и квалитет на живење. Значи, беа донесени и усвоени тие регионални планови, беа формирани и две регионални предпријатија, а сега сме во таа фаза каде што се заклучи како резултат на експертски иницијативи и студии, дека сепак се работи за мала земја и дека ова се многу мали региони за да има економска целисходност и да работат две одделни регионални инсталации, фабрики или посовремени депонии и сме на патот да изградиме меѓурегионална депонија. Значи, источниот и североисточниот од вкупно некаде 17 општини на кои ќе се придружи општина Свети Николе, се во процес на формирање на заедничко меѓурегионално предпријатие за управување со отпад и очекуваме за некој месец да се отпочне и со јавна постапка за барање на изведувач и изградба на таа заедничка, да кажеме, фабрика или инсталација за управување со отпад. Сметам дека тоа ќе биде добар пример, а меѓутоа го заборавив најважното, дека сето ова не би било ни оддалеку толку успешно ако немавме поддршката од европските фондови, бидејќи во таму пред 8-9 години кога се одлучивме и кога аплициравме, нашите овие општини во рамките на овие два региона покажаа први интерес и спремност да бидат дел од еден таков проект кој го спроведува владата на Република Македонија, од тогаш па натаму во континуитет, што е за поздравување независно од политичките промени и гарнитури,
а крајни бенефициенти сме ние, општините од овие два региона. Во тоа време имаше различни системи на решение, дел од регионите одеа по овој пат, дел одеа со приватна концесија, со јавно-приватно партнерство, дел можеби не знаа кај. Сега веќе голем дел ќе одат и како обврска на вакво регионално здружување, ќе го следат овој пат, така да ја имаме таа среќа со поддршка. Тоа се големи средства, се работи за милионски суми, кои можеби никош ние со десетици години сами како општини со овој степен на развој не би успеале да ги реализираме. Се разбира, за да сето ова го види конечно светлото на денот, а се надевам дека тоа ќе биде за неколку години, е потребно исклучително голема и политичка и граѓанска поддршка, бидејќи искуствата покажуваат и во најразвиените демократии, во многу посовремените општества и побогатите земји, речиси нема пример да била изградена санитарна депонија, инцелератор, преработка. Сега зборам за проблемот со отпадот главно, а да тоа не предизвикало одредени протести, одредена реакција, негативна, неприфаќање, било од локалните населенија, било од одредени, сега би кажала можеби издруженија до одредени, ако се работи по сите процедури и стандарди, да се испита влијание на животна средина, заштита на одредени видови, археолошки ископувања, меѓутоа сепак секогаш има и тука треба многу работа и на нас, како политички партии, на невладиниот сектор, на поединците, да се образложат и конкретно да се прикажат придобивките на граѓаните. Бидејќи ова колку делува напредно и убаво и корисно и здраво, тоа има исто една негативна димензија и за граѓаните и за нас како политичарите. Како што реков, екологијата е скап спорт, скапи стандарди и секогаш носи повисоки трошоци. Тоа неминовно ќе води до известно покачување на сметките, до крајните корисници, до граѓаните, крајно непопуларна политичка мерка за нас политичарите, која и на прва рака обавезно носи негативни поени, несакана, меѓутоа, мило ми е, гледајќи ги, следејќи ги професионално, некако политичар, еве, повеќе генерации градоначалници во овие десетина години што помина од разни политички партии, навистина забележувам напредок во свеста и спремност, конечно, колку год да тоа ќе им води, ќе им донесе негативни поени кај гласачите во одреден изборен циклус и период, спремност конечно да се реши тој проблем и да се гледат крајните резултати. Тоа треба да се објасни, особено во помалите средини, можеби еве, како ги земам пример овие два региона, во Куманово, во Штип, тоа нема да биде толку проблем, повеќе ќе имат и сенс, информација и се, особено што и сега ние плаќаме некоја повисока сметка и нема да има драстична разлика. Меѓутоа, тоа ќе биде проблем во помалите средини, каде се уште тоа функционира или тотално диво, неорганизирано, или не се плаќа воопшто, или толку минимални цени, во исто време се бара поголем квалитет, а не можеш да постигнеш поголем квалитет со застарен возен парк, со немање на возили, со немање на мерење на количини и така натаму, да не одам во технички детали. Еве, ако ја решиме до некаде, се разбира, тоа не е крај на приказната, тука потоа има и примерна селекција, и производство на електрична енергија, и други бенефити, што тоа повисока цена со време ќе ја спушти, бидејќи пак ќе се врати во општините, продажба на електрична енергија од преработката, продажба на тие примерни суровини и за некоја година, откако ќе профункционира таа инсталација, ќе дојдеме и до некоја поекономски оправдана цена.